Документите од државните институции до кои дојде Нова покажуваат дека семејството Мијалкови отвориле нова фирма за транспорт на нафта. На 18 април оваа година во Централен регистар е отворена фирма Point Oil Petrol. Сопственик е Мак Point, отворена во 1993 година, а нејзин сопственик е Сашо Мијалков. Ова е втората компанија од оваа дејност на Мијалкови по Best Way Investment. Лидерот на ДУИ Ахмети и Муса Џафери денеска не се појавија на рочиштето против поранешниот разузнавач Слободан Богоевски, кого го тужат за навреда и клевета за неговото сведоштво пред судот во Њу Йорк за Маџар Телеком. Во судницата дојде адвокатката Билјана Павлова, пред која Богоевски ја дал првичната изјава во присуство на нотар, но таа се повика на закон и одби да сведочи како заштита на правото на клиентот. Американскиот заменик помошник државен секретар Брајан Хојт Ји смета дека изјавите за создавање голема Албанија претставуваат само неодговорна реторика, дека се во контекст на политичката кампања и не треба да им се дава преголемо значење. Според него, партиите и лидерите во регионот се свесни дека до интегрирање во Европската Унија нема да дојде со промена на постојните граници.